Златко Јакимовски, шестиот Македонец кој го искачи Мунт Еверест, својата хималајска приказна утре вечер ќе ја раскаже пред присутните во Штип. Настанот е закажан за во 19 часот во Домот на млади, а може да присуствуваат сите заинтересирани љубители на спортот и планината. Станува збор за професор Златко Јаковски, кој што всушност е и шестиот Македонец кој го искачи највисокиот врв на светот, Монт Еверест. Тој има на сите љубители природата и граѓаните на Штип, сите што сакаат да ја слушнат неговата хималајска приказна, не само за Монт Еверест, и за врвот Лоце, кој е веднаш до Монт Еверест, и врвот Ама Даблам. Тој ги искачи сите три врва и утре вечер со почеток од 19 часот во Домот на младите ќе го раскаже своето искуство и своите доживувања, што и како му се случувало горе во планините. Друштвото на планинарски спортови Лисец од Штип оваа година во својата програма има доста планови активности со кои очекуваат успешна 2025 година. Додаваат дека на листата врвови се Ленин, врвот во Иран и многу други. И оваа година има обемна програма, наред се сите наши балкански врвови, а наред се ексклузивно најавуваме дека во нашата програма е врвот Ленин, потоа врвот Казбек и врвот Дамаван во Иран. Тоа се нашите планови кои што сакаме и цели што од поголемите светски врвови да ги искачиме, така да работиме на ова и навистина 2025 ќе биде, претпоставуваме дека ќе биде успешна година за нас. Настанот што ќе се одржи утре вечер е во организација на Друштвото на планинарски спортови Лисец од Штип, а се очекува голема посетеност и заинтересираност од страна на граѓаните, со цел да ги слушнат искуствата од планините и самото планинарство.